Центарот за поправки „Ништо ново“ е прв простор во градот, каде што граѓаните ќе можат да стекнат вештини за поправки. Значи, ова не е класичен сервис каде што се носат расипани предмети и се оставаат, туку идејата ни е да мобилизираме заедницата. Во Скопје има сѐ помалку и помалку мајстори, тоа е нешто што „Ништо ново“, а јарно сака да го адресира како проблем. Ние во текот на декември имавме отворен повик за таргетирање и мапирање на мајстори и луѓе кои имаат хоби за некакви поправки, ќе можат да имаат некакви едукативни работилници во „Ништо ново“, каде што ќе можат своето знаење да го пренесат на помладата генерација. Некогаш од три уреди се правеше еден, а денес полесно е да се купи ново, отколку да се поправи старото. Но тоа води кон огромни количини на отпад. Нашите родители, баби, дедовци, поради оскудацијата од ресурси, навистина биле вешти во реупотребата на материјалите и тоа е нешто на кое што ние треба да се гордееме. Да не посегнуваме по нови работи, доколку има можност за поправки. На самите работилници дојдоа луѓе со сопствени машини за шиење, каде што на истите учеа како, заедно со помош на искусна шивачка, да ги користат истите машини. Значи, ги имале дома, но никогаш не ги користеле. Покрај посетата на обуки за шиење, поправка на електрични тротинети, одржување велосипеди и други вештини, во центарот може да се изнајмува алати, машини и да се врши размена на предмети и облека. Не секогаш може да добиеме бор машина од комшијата, меѓутоа тука имаме замислено библиотека за алати и предмети кои што ќе овозможи на луѓето преку членство да изнајмуваат на еден, два дена, колку и да им е потребно. Циркуларната економија е навистина тренд на ниво на политики, на ниво на менување на однесување, меѓутоа во делот на рециклирање мора да го валидираме дека тоа е навистина скапо и неисплатливо и дека превенцијата на отпад е токму она кое што треба да не насочи кон иднината.